Сѐ е бело, сѐ е бело во град и во село. Ама појќе е бело ко си на село. Сѐ е повеќе бело на село. Со таа мантра 10 дена пред да заврне снегот го дрвеше етерот познатиот Алиекспрес метеоролог и струшки тепач Славчо Поп, без да пријави дека всушност гледа прогноза на професионален метеоролошки модел Нотас на професорот Спиридонов од ПМФ. Каква држава, такви и метеоролозите. Па добро е што Славчо прогнозите за снегот повеќе не ги дава според баба му кога ја врти коленото и кога дедо му го фаќа половината, туку гледа у компјутер и чита. А кој чита, зло не мисли. И така снегот беше најавуван 10 дена од Славета, ама Македонија пат, како и во задните 30 години, ја заболе уво и за прогнозите на Славе, и за прогнозите на Каменко, и на не знам кој, и на Ратко, и на Златко, и на Млатко, на сите бе. И по илјадити пат Македонија пат ги остави граѓаните да мрзнат по автопатиштата заглавени, нели, од тоа белото на село. И тогаш излезе главниот директор, кој пред тоа шеташе на 10 функција, беше познат и по некои написи за родово наследство, така што и со целиот симпатичен сурат на народот му порача дека немало они што да чистат снег, а требало народот да си купи зимски гуми. Ало, ченови! Знаеме дека имаш арам плата од 150.000 денари, ама да те прашам бе, од кои пари бе народот да купи зимски гуми бе? Па не му оставивте ти и твојата партија заедно со ДУИ ни ебан денар на народот бе. Го соголевте до гола коска. Абе, Турвак, знаеш зошо бегаат младите во странство? Затоа што некои како тебе зема 3000 евра плата, а тие се хранат со 140 денари на ден милостина. Абе, сѐ искрадовте бе. Абе, бришка направивте, пустина направивте од државиче. И уште си животите на мекајката. Немал народот зимски гуми, а мајката. Па ги даде народот парите за зимски гуми што му требаат, за да купи нови пасоши што не му требаат. За да може вие потоа да ги раскрчмите тие пари на избори, за да поткупите она малку глупаци што остана и што ви веруваат на економските мерки. СДС и ДУИ и економија, магаре музика, Арачиново и пилоти, Баба Ванѓа и Христо Стоичков, абе врска. Абе врска, абе таквото подале. Ама кога крадете, бре, немате исаф, бе. Ни чувство, ни сочувство. Абе, у состојба сте на мртовец сандукот да му го украдете. Мртовец, да, извади го или, да. Тоа со багерче, мало фрли го сандукот. Реди тегли ајвар у него, туршија у подум. До толку, бе, немате гајле. Него, кога сме веќе кај смртта, кај таа најголема непознаница во животот, најголема мистерија смртта. А таа ја има, нели, многу во последниве години кај нас. Се извинувам што сум малку некултурен да прашам. А, нали, до каде сте бе со истрагата за крадењето скапи лекови на онкологија од болните кои ги платиле од свој џеп, а им давале водичка наместо лек? Не, стварно, до кај сте со истрагава? А? Ги викнавте бе оние од царина да ги прашате како и кога тие лекови биле шверцувани на Косово на црниот пазар? А? Еве, деновиве гледаме дека на истиот пазар имало и фалс евра од Македонија, а? Све проаѓа по нашата решето граница. Али затоа, од доверливи извори знаеме дека нашите цариници успешно запленуваат ботокси и филери на граница. За овие лековиве и скапава биолошка терапија не се фалат, ама дека фаќаат ботокси и филери, фаќаат. Знаеме дека нашите цариници тие ги фаќаат. И имате осомничени, бе, торлаци, некој сомнителен директор, министер, раководител, а? Имате? Оти истрагава уште трае, и трае, и трае, и трае, и ќе трае. Затоа и формиравте комисија, за да трае до недоглед. Освен, нели, Ко шо е кај нас обичај, да му ја префрлите вината на оној дечко на шо наплаќа паркинг на Клинички, оти го пуштил возилото со украдени лекови да помине, нели, под рампава. Колку заебаате, бе. Имате огледало дома? Во тој скандал се вмешани гарам десетици луѓе од врвот на власта, бе. До кога ќе ви трае истрагата? Или си викате, секое чудо за три дена во Македонија. Народ со избушена хард диск меморија. А? Ќе чекате да заборавиме на случајот? Па да беше овој скандал во Кина, во Јордан, во Катар, во Саудиска Арабија, во Сингапур, во Индија, во Иран, до сега ќе стрела или ќе обесеа пола државен врв од министри до директори на болници, бе. И братот на шеикон ќе го обесеа ако чепнел у касата, бе. Затоа што тоа се нормални држави во кои што се знае редот. Не се помочани демократии во кои најголемиот полуписмен жган владее со чесните и умните. Само едно му префрлам на народот, што помнењето му е кратко, бе, три дена му трае. Ма какви три дена, 3 секунди му трае како на златна рипка. За правдата да дојде народот треба да има долго паметење, да памти како слон и години да поминат и децении да поминат, да им памти за злото и да ги изгази со нога, ѕрските да им излезат кој ќе дое време за тоа. Ама основното е да памтиш, да имаш меморија. Да се сетиш на сите зулуми што ти ги направиле, за се. И за колку луѓе што умреа без потреба во короната, и за тие што изгореа по она модуларнине болници, за тие што изгореа во автобусот, и за парите за вакцините во Хонг Конг, ова, за подмитените избори 2020-та, за пасошите на белосветските криминалци што им ги издаваа, нели, нелегално, за 5 милиони евра кога се продаваше името, за секој ден, секој скандал што се памти, сите овие 365 дена годишно помножено со сите години на власт на СДС и ДУИ, и да се лежи за сите арамилаци, не за еден, не за два. А, тоа време треба да дојде. Старите наши велеа, што не било, ќе биде. Затоа треба да се памти, да се помни. И за некои работи што се случува и деновиве, затоа што со овие гавази и нас дома може истото да ни се случи, бе. Ѓаволот само што не ни чукнал на врата. А ние глумиме иднина, ЕУ, сегашност некоја. Што никогаш нема да дојде. Не било така. Се фатиле овие од Беса у Тетово за крстот. А не се Водици, нели? Ниту пак Муковски дошол да отвара врата и да бара тендери у општината. Како? Сега ќе ви објаснам. Беса ти е квази политичка партија, која на парламентарните избори иде у коалиција со СДС, а на локални со ВМРО. Што да ви кажам за принципи, све знаете. Го зеле името Беса за да мамат народ, демек дека се многу од збор. А се досега што кажаа се глупости на квадрат. Додека од Тетово заминуваат по пет автобуси млади дневно во Европа, на Беса главен фраер им оној Курти што и влезе и излезе на Владана, ама таа не го осети, нели? А сиромавиот од политика има само папучи. Исто од Беса се против и македонската химна, тоа е, нели? Шака јада со 2% рејтинг не признаа химна на суверена држава, што би рекле северџаниве, членка на НАТО. Ама затоа признаа македонски плати, македонски дневници, македонски патни трошоци, репрезентација, службени коли и така му натака, и така му навака. Е, тие од Беса оформиле општинска комисија да констатира дека крсто е незаконски и тргнала комисијава, ама нели мора да го помине Тетово пред да го фати патот за Попова Шапка. Прво помислиле да одат со жичара, ама кабли летале на сите страни. Не била сигурна и не работела 20 години. Ама општинска комисија тоа не го забележала, мала е жичарата. Потоа исто така не ги забележала и глутниците кучиња низ градот, дивите паркинзи, дивите пазари, а овие питомиве се исто катастрофа. Не забележала дека секој прекопува кај стигне, нели? Абе, кратковида комисија, нели? Сите со диоптер 10 кај ѓомити орлиња, ама орелот гледа од 2000 метри може да те види. Е, овие не гледаат ништо. Не ги виделе ниту илјадниците дивоградби, доградби, надградби, сеградби, молградби, без документи и технички прием, не ги виделе. Што знае комисија на Беса што е дивоградба, бе, нејзе само крст ја интересира. Потоа комисијава фатила патот угоре кон Шапка, патот убав, убав, најубав, дупка до дупка, ко општински буџет после нивните тендери. И тоа не го видела комисијата. Не, тук и таму некој споменик по некое минаре, дошле децата си го иззидале, а сега не е на комисијата тука да прави проблеми. Се качиле на Попова шапка, а тамо убајна, убајни, убајни. Бе, сѐ организирано, под конец, ред, мир, дисциплина, мислиш Австрија си ја фатил. Не можам да ви раскажам тоа. Отидете да го доживеете тоа чувство, насекаде прекрасно, паркинг колку сакаш, урбанизирано, викендичка до викендичка, во заштитени зони, ама заштитена зона од законот. Од законот е заштитена. Дивоградба до дивоградба. Ама комисијата нема време за глупости. Не, сакале луѓето малку да се одморат и да вложат. Направиле куќички од по 1000 квадрати, дел за издавање, нели? Шо ќе им се документи, бе? Планина е ова, планината му припаѓа на тој што има сила, бе. Така е, имаш сила, градиш вила. На диво. Продолжила комисијата и оп, шо да видат, голем криминал на Шапка. А во дворот на црквата, на црквеното земјиште виделе крст. Паша зоти чија, но, дивоградба, не смее тука крст да има. А шо да има, бе, на црквено земјиште, синагога или будистички храм, или можеби минаре, и онака погледот е убав. Не, крст никако, тоа не е законски да ги повредува чувствата, мислам. Ало, комисија, местово се вика Попова шапка, на попот шапката. Има црквено земјиште, логично е да има крст. Као што е логично во порој да има порој. И така комисијава на беса, по химната и другите глупости со кои го замајуваат народот, се фати за крстот. Ама таман пред да ја затворам епизодава, ми се јави еден пријател албанец од Тетово, стар домаќин, кај што зборот беса има изворно и човечко значење, вика: „Тасевски, шо правиш?“ Викам: „Еве, се фатив и ја за крстов на беса.“ Ми вика: „Ој, бе, будала човек, абе, крстот ако треба ќе го ставиме кај мене у двор на Шапка, па да ги видам да дојдат после да го рушат.“ Ова е наша држава, бе, на сите во Македонија и на сите треба ние да го сакаме и да го почитуваме. А ако ве нема вас, ќе не нема и нас. Така размислуе ој башкимче, пријателов мој. Не им се свиѓала химната, абе, шо не идат у Швајцарска да им го мењат тоа химната или да им го вадат крстот од знамето? А? Да го избришат тоа што му е црвениот крст на тоа знамето, да го тргнат, само така да си биде бело. Ови како е црвено, појма. Е, будала народ, бе. Еве, еве ја. Го пеам химната и само го менувам еден збор. Кога вие пеете „Македонците се борат“, ја пеам „Македонија се бори за своите правдини“. Така беше од 2001-ва, се боревме за правдини, ама у Македонија, не у Албанија или у Косово. Тие нека си гледаат за себе, малце тука плаќам данок и друго, па сега и на Косово и Албанија, или да им го плаќам данокот. Ајде бе, бегај тамо бе, немој да ме нервираш тука. Беса ти се листопадни дрва бе, ладно им е на Шапка, ќе попаѓаат, нека си стои крстот тамо. Ја ти давам беса, ама права беса. Не се секирам, ама сум загрижен. Едва чекам да се појави еден нормален политичар кој ќе работи за сите, а не за криминалците и националистите. И тогаш само ќе одиме напред заради нас, а не заради некоја Европа. А ово што го симна знамето пред неколку дена е намештаљка поголема од Андора Македонија у времето. Се виде од авион, иако врнеше снег, имаше меќава. И да ти кажам нешто што албанците го знаат наизуст веќе, на памет. Не верувајте на финтите на Али, бе. Абе, не сме више мали.